Пред конзумацијата на оваа емисија, консултирајте се со вашиот партиски лекар. Не се забележани контраиндикации кај луѓе што не се членови на политичко јато. Научи се да кажеш не за луѓето да го ценат твоето да. Добро вечер. Од кога завршија локалниве избори нон-стоп слушам. Сега памет во глава да не се занесете и вие како претходниве, па со сета власт што ја имате да забегате. И пак одзвонува. Сега памет во глава. Дебе, колку сте скептични. Па паметот дефинитивно има во глава. Опасно е кога ќе се загуби главата. Не треба да полагате психолошки тестови доколку сакате да се вработите во администрација. Ова е добра реформа. Кога може политичар да се стане без оценка на нормалност, зошто па административецот да докажува дека не е шекнат? Цитат на неделата. Дали портокалот се вика портокал бидејќи е со портокалова боја или портокаловата боја се вика портокалова зашто има боја на портокал? Е, мацо, мацо, баш ти од тебе, Гајле, што Грујевски изгуби на локалните избори катастрофално. И баш ти е, Гајле, што на Заев може да му се закануваат русите и да му прават глупости. И баш ти е, Гајле, што нафтата поскапе. Тебе, мацо, засетија баш, Гајле, и си дремеш овдека толку спокојно и мирно. Чао, мацо. Мјау. Имате ли план како до незагадено Скопје? Се разбира дека имаме. Како прво, ќе воведеме пар не пар во сообраќајот, ќе засадиме дрва, ќе увеземе чист ваздух од Антарктикот, ќе ставиме филтри во сите фабрики, ќе субвенционираме исто така грејење на палети и пелети, ќе забраниме грејење со дрва кои загадуваат, ќе воведеме еколошка патрола која ќе патролира низ целиот град и ќе ги лови загадувачите и така нашите граѓани ќе дишат чист ваздух. Ви благодарам. ВМРО ДПМН веќе не е на власт, а воздухот е загаден. Како до чист воздух? Вака, како прво, Скопје од секогаш бил загаден град. Како второ, Скопје беше најсмрдливиот град во бивша Југославија. Како трето, Скопје беше најзагадениот град во Европа, само што тогаш немаше мерни инструменти и немаше невладини организации и разни душегризници што тртомудат нонстоп за нечист воздух, ме разбирате? И како четврто, Скопје е загадено ради неконтролираната изградба на објекти со што се спречи циркулацијата на воздух во градот. Да прецизираме, решение има или нема? Секако дека има, решението не излагајте од дома. Нема да излагаме од дома, меѓутоа дали може да отвориме барем џамче да се излуфтираат собите? Никако отварање на џамови, значи прскајте си внатре со свежоч за простори, со парфемче некое да се освежите, знаете, вако. И така се до април, во април можете слободно да излезете, тогаш ќе имаме чист воздух, ви гарантирам, жими се. Ние, љубовџиите од Сдруженијето Амор, ја свикавме оваа пресконференција со цел да изразиме револт кон одлуката на нашиот градоначалник Петре Шилегов да забрани влез на автомобили до средно водно. Господине Шилегов, дали сте свесни што правите? Сите ние денеска во Македонија имаме слаб стандард и ниски плати,
Што значи дека ние љубовџиите не можеме да одиме по хотели и мотели. Едвам врзуваме крај со крај. Едвам успеваме да однесеме по некоја платичка дома. Едвам успеваме на секои два месеци да им купиме по некоја скромно подаречи и на нашите љубовници. Со вашата одлука, ние едноставно ќе имаме уште посиромашен стандард и нашиот живот ќе стане уште полош. Господине Шилегов, еве гледайте што направивте. Ние у градски парк не можеме да отидеме затоа што е забрането. Не можеме да дојдеме тука на Зајчев рид затоа што патот е катастрофа. Не можеме да отидеме на езеро Треска затоа што е неосветлено, небезбедно е, страфни е. И гледам по мотели, по хотели, направиле 30 евра од вечер со оскуден доручок. И ние што да правиме? Кажете што да правиме? Ние сме оставени на маргините на општеството, господине Шилегов, така ли? Така е. И затоа, господине Шилегов, културно би ве замолиле да ја повлечете таа ваша одлука, бидејќи за нас нема живот без швалерација, односно живот без швалерација не е живот, туку казна. Сега некои моралисти ќе кажат, е, одлично, ви дојде време да си се вратите дома и да си ги чувате вашите женички и вашите мажеви. Не е така. А зошто не е така? Заради тоа што политичарите се клецат кај што ќе стигнат, а ние треба да бидеме верни. Дали е тоа во ред? Тоа не е во ред. Така е. Нешто сакам само да додадам. Значи, за ова ли се боревме, господине Петре Шилегов? Е, и јас сакам уште нешто да кажам. На другите избори да знаете дека ќе размислиме за кого ќе гласаме. Вие ни се мешате у кревет, ние ќе ве казниме со пенкало. Нема секс, нема мир. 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 Толку од оваа пресконференција. И викаш, нашиот пастир ќе си дае остав печати, да? Не викај то. Што се дереш, бе, друг сестер? Полека, малце. Не бев толку гласен, да? Не беше толку гласен. Беше гласен. Значи, нашиот ќе си даде оставка некада до нова година, ама не викај толку. Молим. А шо? И дзидовите имаат уши, шо, шо? А, комњариве не прислушкуваат, а? Бе, они дека прислушкуваат, прислушкуваат, како шо и ние ги слушавме, ниф, ама не се они клучниот проблем. И кој бе, брат? Кој, кој? Внатрешен ни е проблемот на нас. Внатрешен ни е човек. Внатрешен? Внатрешен. Кој се бе ти однатре, бе, мамицата нивна? Е, овие странци, бе, не странци, бе, шо? Не ти е јасно, реформатори, бе, странци, бе, шо ги подржува. Знаеш како роварат низ партија, само нешто шпионираат, кодашат. Ка кажеш нешто да пренесуваат, наво, натаму. Слушна веќе и со бели се видели. Толку ли се поделивме, бе? Се поделивме како на времето 48 е Тито Сталин, Тито Сталин. А нашиот што е? Тито или Сталин? И Тито и Сталин, нашиот, ти кажа право. Но тоа не е толку важно. Знаеш што е поважно? Жртвите има. Ке видиш ти утрово? Здраво! Ше го беше управите, бе? Е, нише лифче спортска. А, шо ќе се напиете? Гледам, гледи сте ми нешто. Шо ќе се напиете? Ја не кем ништо. Мене може едно турско. Турско? Да. Важи. Е, хвала ти многу, сестра. Че многу си глуп. Е, шо направиш сега? Принарача кафе. Е, по кафе ми се пија да му се не иде. Тоа, ти знаеш ли бе која е она? Дали знаеш ти му? Знам, наша сестра, пријателка. Ма ни сестра, ни пријателка. Знаеш со кој се фатило? Со кој бе? Со Клина реформаторот бе. Ај, со овие, некоја не фатило. Со овие, со овие. Ево, сега у кафето, најмалце што ќе ти напи, ќе ти плукне. А може и отров да ти стави. Не могуче. Е, могуче, брат, могуче. Ај, не Повели, за тебе беше така? Повели. Не фала. Мислиш, ја не знам, а? Сакаш да ме отруеш. Само да си го пиеш кафето. Шо ти е, рате? Шо ти е? Луѓе. Испи си го ти, ајде, кој не пиеш, ја ми напиш така. Не, не, фала. Не, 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 не
викаш коза, ема мислиш дека не знам која муза си. Ти, да, коза, една. Срам си, те би. Сакаш ти мене да ме отреш, мислиш дека не знам дека се стави отрам. Срам ти, мали, право е, ако не брат, дека ми пушат алуминиум на нас, бубаровците, море, ајде, сега ќе си гледам. Дали вечер ќе си имам бацувани со клим или не? А, така. Скопско-атинските кумови ќе се видат во текот на идниот месец и нормално ќе разговараат околу промена на нашето име. Се разбира, тоа ќе биде долготраен процес кој што ќе траи наредната година, но како и да е, во текот на 2018 година најверојатно ќе се дојде до решение. Нормално тоа решение потоа ќе оди на референдум. Вечерва со нас е овој господин кој што мисли дека не треба да имаме референдум по повод промена на името. Зошто? Зошто да се арчат џабе пари? Заради тоа што народот сепак има право да го каже последниот збор. Мора ли? Еве, нумерички ќе ви го опишам сето тоа. 200.000 албанци ќе гласат за промена на името. Проблем не. Од централата на СДСМ на своите членови симпатизери ќе им дадат наредба да гласат исто така за промена на името, што се покаже успешно во случајот со Струга, Кичево, Тетово, Чаир, нели? Гласаат за кандидатите на НУИ. ДУИ. Тоа се 400.000 гласачи на сигурни гласачи на СДСМ. Добре. И 50.000 неопределени, нели, ќе излезат, ќе шкртнат ливче, вкупно 650.000 гласачи ќе гласаат за промена на името. Ако предпоставиме дека во Македонија обично на сите избори до сега излегувале околу 1.200.000 гласачи, 650.000 е повеќе од половината од 1.200.000 излезени гласачи, значи ќе дојде до промена на името и џабе е да се трошат пари за референдум. Чекајте малку, сепак е тука и ВМРО ДПМН. Зар мислите дека тие ќе седат со скрстени раце? Па видете, сегашниот нивни лидер, господинот Груевски, ќе замине во легендите и ќе донесат странците нормално они кој друг, нов лидер на ВМРО ДПМН, кој беспрекорно и безусловно ќе ги слуша странците и народ нема да излезе на улица, односно тој нема да изнесе народ на улица. Кратко и јасно, спакувани сме, џабе да трошиме пари за референдум. Ова е завршена работа. Епа, ако е така, на здравје на тоа. И на твоја глава, злато. Знам да се Руси били директно конкретни, значи без дипломатски рукавици, ја тоа разумем. Они не желе овој регион да буде членица НАТО. И кад дојде амбасадор или се ми каже, немојте у НАТО, што ќе у НАТО? Ја разумем, тоа е руски интерес. Али наши интерес, македонски интерес, и ми мораме да тераме наши интерес македонски. Знам да е било покушаја чак и ликвидацију. Добро е што е навремено реагирано, спречено е свето, хвала Богу. И сад неки аналитичари око мене каже, сад си ти на ред. Чекај, окей, ако треба нешто да се деси, нека се деси. Јас сам се нахватио да будем премиер моја земја и моја земја треба лидера. Јас сам припремен да носим одлуку, онаква како што моји граѓани очекују, по цена што буде, нека буде. Немам проблем. Ситуацијата изгледа блесаво, но не е. Вечерва со нас во студиото е нашиот познавач, експерт за атентати, господинот И.Б. Смешна ли е јавната најава на нашиот премиер за можен напад врз него? Воопшто не е смешна, напротив, господинот Заев сака да каже дека нешто знае и тоа им го предочува на евентуалните атентатори. Ние направивме една анкета на терен, па предлагам да ја погледнеме. Заев рече дека е во опасност, затоа што многу сакаме да одиме во НАТО, може русите нешто му направат. Слушнавте ли за тоа? Слушнав нешто. Да. И што мислите? Па што би му направиле? Атентат? Не верувам. Се плашите ли од такво нешто? Да, не, неверојатно е тоа, ама не знам. Не знам, Бога ми, многу е брцнато унутра, како се изведи, не знам. Кај е брцнат, кај? Многу е брцнато ова, у политика, горе за, со ова за бргу да влезе у НАТО. Мислите дека има шанса за такво нешто? Не, случајно.
Русите не сакаат, а? Па не сакаат. Не сакаат, сите не сакаат нас. Таква земја сме, ние сите не сакаат нас. А ние се сакаме ли сами себе? Тешко. Тука ни е зортот. Во НАТО си влеземе како членка, а со Русија да си нормално функционираме. Како држава со држава. Не се сите членки на НАТО цел свет, така ли? А не се ипак ни сите приврзаници на Русија. Значи Заев е безбеден? Милиарда посто. Та живеенот. Што мислите за одговорите на нашите граѓани? Нашите граѓани не ја разбираат докрај сериозноста на оваа ситуација. Вие во нашата телевизија донесовте една ексклузивна снимка за што се работи? Се работи за штабот на КГБ, поточно за штабот на Руската обавештајна служба. Не прашувајте како, но ние стигнавме до една снимка каде што слушаме како главниот шпион на КГБ разговара со неговата секретарка. Слушнете и секи ви стане јасно што се подготвувало во Македонија. Значи, почитувани гледачи, гледајте и слушајте внимателно. Он знает об убојстве. Не знаю как. Ктото среди наш шпион. И тон виноват НАТО. Сейчас убојстве е стидно. Ти прав, шеф. Ти прав. Заев. Опасен човек. Опасен. Опасен шпион. Опасен шпион. Он победил Николай? Победил КГБ? Пуст живеат. Живеат. Ете, Заев се спаси. Имаше ли и други можни атентати во меѓувреме? Ексклузивно само за вашата телевизија. Да, имаше. Помалку од 10, а повеќе од 2. За среќа завршија неуспешно. Заев е храбар човек. И да врне и да вее, и буре да коси, сите нас Заев во НАТО ќе не носи. Москва е разобличена. Брисел ќе биде наш. За крај на ова интервју, како ви се допадна српскиот јазик на нашиот премиер? Па мора да ви кажам дека неговиот српски јазик е многу, многу подобар отколку јазикот на, да речеме, Бети Камчевска. Заев е полиглот, значи тој говори струмички со скопски акцент, но говори и скопски со струмички акцент. Говори српски со струмички акцент, но исто така знае да говори и српски со скопски акцент. Говори англиски со скопски акцент, но уште пубаво говори англиски со струмички доволно, акцент. Доволно, доволно. Ви благодарам многу на интервјуто. Спасиба. И на вас. Молам. Е, дечко, дечко! Дечко! Дечко, бе! Шоприш, бе! Шоприш! Шо шопрам, бе? Шо шопрам? Не ли гледаш? Мочам, уринирам, како сакаш, кажи го. Тоа прав. Боже, боже! Шо Еве, боже, и тука се поставило прсањето. Зашто го правите тоа? Зашто? Како кучињата, бе, сестра, шо прават кучињата? Или мочат, и уринираат, и обележуваат територија? Да. Сега помина изборите? Помина. Е, па чим помина изборите и ние ше имаме секјурити агенција, овие за обезбедување, обележуваме територија и после ќе собираме пари од овдека. Толку ли не ти е јасно, мајкунста? Па, бидете по-конкретен, не ми е јасно, баш да ви кажа. Ами шо да бидам по-конкретен? Имам агенција за... за обезбедување на луѓе, на имоти, на каже го станови, на продавници, на кафанчуги, добре, на и све тоа ја обезбедувам, лајф ми се вика агенција, пошто нели сега све со живот врзано ово она. И тоа е, и кој обезбедуваше сите изминати години? Сашо Мијалков, така беше? Така е. Епа тешки милиони ги заработил. Е, па му заврши време до сега, е време за нови агенции, мислам, е. Снимате? Па снимаме. И чекайте сега да ве прашам, како функционира вашата агенција? Не ми е јасно тоа. Многу просто функционира мојата агенција. Многу просто. Е, сега да... Е, дојде вамо, малце, дечко. Дојде вамо. Дојде, е. Ова е газда на кафан. Здраво. Здраво. Тука ти е кафанчето, а? Да, бе, овдека. Е, по одлично, а? Имаш агенција за обезбедување? Не. Немам. Немаш агенција за обезбедување? Немам. Па дали си безбеден човече кога немаш агенција за обезбедување? Не сум имал проблем до сега, што знам. Абе не си имал до сега проблем, а може ќе имаш проблем, така? Па сега размисли, малце, размисли, еве ти визит картица. Јај ми се дутре за утре и да се договориме да те обезбедуваме, мислам, ја и мојата екипа, сваќаш? Добро, фала. Ќе размислам, али мислам дека нема потреба за секјурити. Абе ти така мислиш, ама сега не се знае животот што ти носи, така? Мислам, тоа е како ти објаснам, еј. Колку е смешно. Беше многу сигурен овој како да не е ке дечко.
Е, овој сега се прави дека не ќе, ама не размислува, знаеш, треба малце перспективно да размислуваш во животот. Сега он има кафана, знаеш што ќе му направиме? Што? Ќе му дојаме еден ден, тие џамовите со шипки, со камења, и му разбиеме све, ќе му направиме пичмез да биде тоа кафана. Нема си ја познаја, мислам, разбираш? И после, ако не му текне? Е, сега, ако не му текне, знаеш што ќе направиме после, влеземе на со цевки, после 2-3 саат, после полнак, абе, внатре стакло, мислам, крш му правиме, и после може ќе му текне. Е, ако и тоаш не му текне, па има еден джип таму и малце джипот ќе легне, мислам, ќе се одвои од земја, знаеш, бабахо една експлозија, фино ќе имаме. И добро, и еве, ако не му текне и тогаш, што ќе направите, дечко? Е, тогаш на сцена стапува Джони. Кој е Джони? Крши, Коски, Джони! Дојдете види госпожа, дојде ваму, дојде ваму се, слуша се, Джони, карате, абе, црни појас, трети дан. Многу сум среќен јас, што ти полека, бе. Денари се зголеми, акцизата, многу да, сум срезен. За акцизата е многу среќен. Пушти, ајде, пушти. Пушти, бе, мајку, ова е нежно раче, бе. Ти викам ја, Джони крши коски, мислам, ако ќе скрши коски таму, веќе влакно не расте сестро, мислам, тоа е тоа. Него гледаш, стресна и твоја професија, тебе ти треба вака за обезбедување да си земеш некој како нас, како агенција што имаме. Е, Джони, иди сега ти малце таму тренирај со тоа пиштоло, пошто ќе има пушкарање низ Скопје. Ајде, метла сега, не туку, добро. Готово, госпожа, завршивме, тоа. Добро, фала, завршивме, ајде, продужи си. Unija radi na očuvanju jezičke autentičnosti svih njenih pripadnica i zemalja vanje. More pustiti to. A jel ti znaš kako naš narod kaže? Govori srpski da te ceo svet razume. Šta se to ima? Uvijek je bilo da će neko da nas napadni, napadne neko da nam uzme zemlju. I ova godina isto tako imamo veoma vrla dobra instalacije, veoma vrla dobra instalacije. Vjerujem da svako od nas može da se nađe u tom projekta. Копјето на Ацо не успеа да се спаси. Поменикот на Александар Македонски викендов остана со половина копје. Зборот е збор. Ја вративме слободата во земјата, го враќаме и животот. Да се подсетиме. Данас враќамо у доба за нас, македонце, преднатално. Пре него што е македонска држава у крајем Другог светског рата, буквално измишлена. Животот стигне и во локалната самоуправа. Долги се утрата на нашиот градоначалник. Започнувајќи од 7:30 часот наутро до 19:30 часот наутро. Добро утро, разбуди се Аце, уствари добра вечер. После 6 се стемнато малце, мојот живот ко трета смена. Ми вика да остам слика, пошто дома ме нема. Започнувајќи од 7:30 часот наутро до 19:30 часот наутро. Добро јутро. Бидете трпеливи, денеска е само 8-миот работен ден откако јас ја превзема функцијата градоначалник. Погледете комшија какво дивно јутро. Птице певају, деца се смеју, ви унапреѓени, ја заљубљен. Јести пио нешто или си свако јутро тако блесен? А режимот за сообраќај, односно поминување на автомобилите, би се затворил кај новиот пат за Сопиште што е пробиен. Така што граѓаните ќе можат и да ги паркираат своите автомобили на безбедно место и да ги користат услугите кои што ги дава јавното сообраќајно предпријатие како би можеле да стасаат до водно. Доаѓаш често овдека? Не, не. Само кога имам нешто важно да размислам. Постепено заради недостаток на инфраструктура, ослободување на тротоарите за паркирање на автомобилите во централното градско подрачје. Во Франција е Мисију и Мадам, во Англија Мистер и Мис, во Грција Кириос, Хер на германски, кај нас Господине и Господја. За жал, во секојдневната комуникација, овие два збора многу ретко ги користиме. Наместо тоа,
Чичо, чичо најчесто. Бабичке, што треба? Да, е така, е така. Дечко, што треба да ви служиме нешто то? Како вас ви викаат? Тетко, што треба? Е, така. Е, бабо некој, некој тетко. Ајде, одиме. А господјо никој? Отидува ми сестри, веќе се загинемо. Ајде, ајде, пријатно. Па некој чичо ќе каже, некој дедо. Али господине не? Е, дедо вика, не чиче. А господине ви вика? Не, да се господин. Мене не, а иначе на другите не знам. Чиче некој дечко, некој ше муштери, како наш колеги. Дедо ви вика, дедо? Не. Не, дедо не вика. А долик сте? Па чекај, ама тоа се више ознаки на фамилиарност. Тоа не е овакво, овај... Култура. Култура, точно. Дали некој ви вели госпогица? Не. А се чувствувате како госпогица? Не. Странски искуства. Мажот ми е хрват и јас знам, кај нив е тоа одамна. Уште Југославија беше, кај нив се ослобува како госпоѓо, госпој или така. И во Словенија исто. Јас сум работел за една фирма од Хрватска. Таму од секогаш се ослобувале со господине. Одека не. Пред колку време работевте за Хрватска фирма? Па пред 30. И повторно назад. Тоа вие работите на шалтер. Да, се зирам што ви треба кажа да ве ослужиме. Не одредена форма. Да. Дали вие ги ословувате на пример луѓето со господине и господја? Па да кажам не. Не ги ословувам. Зошто? Па зошто ја такво времето е. Прво ме се другар, друже, другар, сега е господине. Да, ама никој не вика господин. Наравно да кажам, имаше едно се лутеше, говориш господјо. Господи се говориш. Ја кај не сум дошто до господица. Вие им велите на луѓето како сте господине, што правите? Не. Не. По некој пат се изразувам така. Од културен, по некој возрастен човек. Знам да се изразувам така. На помладите генерации не им е толку тешко да кажат господин и господја. За жал, ова повеќе важи за возрастните и средните генерации. Ние сме тие што заглавивме некаде меѓу другар, дечко, тетке, вујно, стринке, бабо, дедо. Тивате во продавници или на пазар, како ве ословуваат? Ја нив со вие, а они со ти. Так. Како да смиделе заедно во школа. Обично луѓето ви се обраќаат со вие или со ти? Па, некој ше лути, кажеш ти, некој ше посмине вие, господине. Прв пат ве гледај, шо преш, море, добар ли си? Да. Ви вела така? Така е, така е. Ако си од прилеп, мореш, од че преш, кај че одиш и така на тоа. А прв пат ве гледа? А. Не, прво не кажуват ни фала, ни добар ден, ни до гледање. Како ве ословуваат? Еве во продавница. Ви велат господјо или што ви велат? Никој никако не ословува. Ја увек си викам, ајде пријатно и ке си кажам и до гледање све само на себе. Никој ни одговара ни кажува. А како непознатите ви се обраќаат на вас? Почесто на ти или на вие? Во главном, во главном. Во главном на? На ти. Влегувам во автобус, а ман више од вас пензионери. Културата ни е поприлично за никаде. Затоа целата држава е валкана. Воздухот отровен, животот субстандарден. Естетиката ни е мрачна, зборот прост, погледот заматен, а карактерот само нешто да се џапне и гага да се лапне. Господа и дами, тешко нам со нас. На 14. ноември го славиме споменот за светите бесребреници и чудотворци, браќата Кузман и Дамјан. По потекло биле од Азија, од татко незнабожец и мајка христијанка. По смртта на татко им, нивната мајка Теодотија ги воспитала во чист христијански дух. Биле доктори и бесплатно им помагале на болните, лекувајќи ги со лекови и со молитви во името Божјо, придржувајќи се до Христовото правило. Бесплатно примивте, бесплатно давајте. Биле толку беспрекорни во бесребреното лекување на луѓето, па во една пригода Кузман му се налутил на својот брат Дамјан, бидејќи овој земал три јајца од болната жена Паладија. Всушност,
Свети Дамјан не ги примил оние три јајца како награда за што ја исцелил пациентката, туку затоа што таа го заколнала во името на Пресвета Тројца. Овие свети браќа биле големи чудотворци за време на животот и по смртта, помагајќи им на луѓето во слабости, болести и неволи. За многу години. Четиригодишното ангелче, Јован Леонард, боледува од хипоспадија и подитно, поточно за три денови, мора да оди на операција во Белград. Зафатот чини 6000 евра, па доколку сте во можност, донирајте 100 денари на VIP бројот 143474. Ви благодариме на човечност. Игнорирањето е мајка на сите одмазди. Пријатно. Пријатно.